и неговите истомисленици во македонското движење за човекови права даваат се од себе, но затоа е и големата поддршка пак на неговата сопруга Кети. Сепак тоа не е доволно. Тој апелира до целиот македонски народ да се соединиме, да се здружиме многу повеќе од секогаш, зашто сега е времето да се биде или не. Сега е времето, како што вели Николов, доста е со неправдите врз македонскиот народ и Македонија. Затоа тој, благодарејќи му на неговиот покоен татко Джордж, како и мајка му Еленор, за се што го упатија кон вистинскиот пат и да не заборави на корените таткови и дедови, корените македонски, бил Николов во знак на благодарност. Сака да ги поздрави сите татковци и дедовци, и оние кои се со нас, но и оние кои не се меѓу нас. Благодарејќи во негово име, а посебно благодарејќи му на неговите родители со аманетот, дека и самиот тој, па и неговите деца ќе одат по истиот пат со песна, подсетувајќи се на годините во детството, кога и тој беше мал.
ko zagleda, minato moje dalečno, albo so sliki razlista, slika do slika razgleda, pogled mi zastana, slika od mladosta, misla mi doleta, duša da prozvode, kaža, ek da možam da se vratam, koga cvetam, koga rastam, koga tatko, majka milono mene ne čuva. Ek da možam da se vratam, koga letam, koga pamtam, koga tatko, majka silno mene lova. Što ti zapiša, pogled mi zastana, slika od mladosta, misla mi doleta, duša da prozvode, kaža, ek da možam da se vratam, koga cvetam, koga rastam, koga tatko, majka milono mene ne čuva. Ek da možam da se vratam, koga letam, koga pamtam, koga tatko, majka silno ne milova. Драги слушатели, знаете сите вие дека Радио Час од Гласот од Македонија веќе 52 години е со вас. Во последниве неколку месеци љубовта кон нашата земја Македонија победува. Се ослободуваме од душманите, среќата се сврти на наша веќе страна, но за сето ова помогна честниот македонски народ, како во републиката, така и ни целиот свет. Радио програмата Гласот од Македонија е и ќе биде на истиот пат за нашата слобода, за светлата иднина на нашиот македонски народ. За да продолжиме и понатаму за конечна победа на Македонија, Гласот Македонија ја бара вашата поддршка. Со тоа ќе продолжи да се емитува и гласот на вистината преку оваа радиопрограма и понатаму. Да продолжи силата да чука македонското срце секогаш и за секогаш и крвта македонска и понатаму да тече низ нашите вени. Зашто Гласот Македонија тоа и го прави за македонството со целата своја душа. Помогнете ова радиопрограма за да и понатаму продолжи. Со тоа си помагаме меѓусебно и себе си, но и на Македонија. За подетални информации јавете ни се на 647 780 6549.
Пред да одиме со новините од Македонија Блиц вести, да спомнам дека веќе нова лага од владата на Зоран Заев, кои велеа дека на 14 декември ќе се даде датум за преговори на таа така наречена Европска Унија. Па сега Божем кажуваат во јануари 2022 година ќе се дадело. Ова како старата народна поговорка, не умирај магаре додека дојде зелената трева. Но да ги слушнеме и Блиц вестите. Денес се одржа 17-тиот поред конгрес на партијата на ВМРО ДПМНЕ, каде повторно е реизбран Христијан Мицковски за председател. Исто така и оставката на Зоран Заев од партијата на СДСМ, каде се кандидира тројца од самата партија. Да чуеме. Токму така, Тања, во секој момент се очекува да заврши гласањето на 493-та присутни делегати на овој 17-ти конгрес на ВМРО ДПМНЕ, кој се одржува во спортскиот центар Јане Сандански, инаку на кој се прави избор на нов председател на партијата. Известно е дека ќе биде реизбран за лидер на партијата Христијан Мицковски, досегашниот председател, имајќи го во предвид тоа дека тоа е единствениот кандидат кој беше пријаван и единствената опција на гласачкото ливче. Тој во секој момент се очекува да се обрати пред присутните, односно пред јавноста, инаку претходно во затворениот дел. Тој повеќе од половина час говореше пред делегатите. Тој, според нашите информации, говорил за тоа дека на почетокот на неговиот мандат, 4-годишен, имал 3 клучни работи кои што сакал да ги исполни, а тоа била да се создаде коалиционен партнер за ВМРО ДПМН е да може да коалицира со сите оние партии кои што веруваат во исти или слични вредности, потоа подобрување на односите со САД и со Европската Унија, како и трето да се спроведат реформи во партијата. Тој најави исто така дека ќе има кадровски освежување и дека ќе се направи мобилизација на членството во следниот период, веднаш откако ќе заврши овој конгрес. Инаку Мицковски денеска пред почетокот на конгресот даде изјава за медиумите, кажа дека на Македонија и се потребни реформи, но и предвремени парламентарни избори. Да го чуеме. ВМРО ДПМН е најголемата политичка партија во Македонија. ВМРО ДПМН има најголемата пратеничка група во парламентот, најголем број градоначалници во општините, најголем број советници, но за жал поради политичката некултура која што владае во Македонија овие 4 години откако СДСМ е власт, се уште за кратко време ќе бидеме во опозиција и затоа инсистираме на брзи предвремени парламентарни избори. Сиромаштијата е се поголема. Народот има проблеми со енергетиката, со струјата, економијата. Не владае правото, криминалот и корупцијата се се присутни. Катастрофа е во здравството, во образованието. Буквално, на било кој план, имаме една многу лоша и траурна состојба во нашата Македонија. Михаело, од ВМРО ДПМН најавија дека новата доктрина ќе биде платформа за идното делување. Што практично значи ова нова доктрина? Токму така, Тања, доктрината која опфаќа 17 обштествени сегменти ќе биде планот по кој ќе се движи ВМРО ДПМН во следните 4 години. Истата ја презентираше Маријан Ѓорчев и тој кажа дека ја обработиле покрај него и членот на ВМРО ДПМН е Стефан Доновски, Рашела Мизрахи, Илија Димовски и така натаму. Додека Александар Николовски, кој што гостуваше во вестите во 15 часот, подобјасни за што всушност станува збор во ова доктрина. Тој кажа дека оваа доктрина ќе опфати повеќе проширување на опфатот на подржувачите кои што би можеле да бидат членови или да гласаат за ВМРО ДПМН и оние секако да ги привлече и оние граѓани кои што се против криминалот и корупцијата и подобрување на економскиот развој на државата, па да слушнеме што кажа Александар Николовски, кој е подпредседател на ВМРО ДПМН во гостувањето во вестите во 15 часот.